Значи, денеска подпишуваме договор со корпорацијата Егео, која што по пазарна капитализација тежи некаде повеќе од 10 милиарди долари, за најголемата гринфилд инвестиција до самостојувањето на државата. 205 милиони евра, тоа се реални средства кои што ќе се слеат во Македонија и кои што ќе донесат близу 4000 нови работни места.